почитувани членови на ДПС, од името на Либерално-демократската партија ви посакувам успешен конгрес. Сакам да се заблагодарам за досегашната соработка на вашиот председател Мустафа Карадај, како и на европратеникот Илхан Кучук. Во изминатиот период со нас двајцата изградивме вистинско пријателство не само помеѓу нас, туку и помеѓу нашите две партии и две држави. Јас им благодарам на ДПС и на претеничката група на ДПС што застанаа зад Либерално-демократската партија и зад Македонија и не дозволија да се развива национализмот на овие простори. Уште еднаш покажавте дека сте вистинска либерална партија и дека заслужено имате високо место во либералното семејство во Европа, но и во светот. Убеден сум дека и после овој конгрес ДПС ќе продолжи либерално да делува и ќе продолжи успешната соработка помеѓу нашите две партии и нашите две држави. А исто така знам дека без ДПС после изборите во март во Бугарија нема да може да се формира влада и тоа ќе биде гарант дека Бугарија либерално ќе пусира после месец март.